Во изложбениот салон на Националната установа за култура Бели мугри во Кочани беше отворена изложба на карикатури, дело на Бугарската школа за карикатури. На изложбата се поместени тридесетина дела на двајца бугарски карикатуристи од оваа школа, Валери Александров и Ивајло Цветков, карикатури наградувани од повеќе светски натпревари. Тази вечер откриваме на седем български карикатуристи. Вечерва сме во Кочани да ги претставиме нашите наградувани карикатури со кои добивме и светска слава. Нашите дела се дело од Бугарската школа за карикатура, во која членуваат повеќе афирмирани бугарски карикатуристи. За Миле Ѓоргиовски, карикатурист и афористичар од Македонија, ова е почетокот на една плодна соработка која карикатуристите од Македонија ја остваруваат со Центарот за култура во Кочани. Оваа изложба во Кочани е дел од еден меѓународен проект наречен „Човек на човека е карикатурист“, во кој планираме да ги претставиме најпрестижните школи на карикатура на Балканот. Започнавме оваа вечер со Бугарската школа на карикатура. Чест ми е што меѓу нас беа и двајца големи престижни бугарски карикатуристи, Ивајло Цветков и Валери Александров. Јас се надевам дека љубителите на карикатурата во Кочани ќе имаат навистина што да видат на оваа изложба и им ветувам дека за месец дена повторно ќе се видиме. Планираме да ја претставиме Македонската школа на карикатура, каде што ќе имаме избор на карикатури од повеќе македонски автори. Во догледно време планираме да ја претставиме и Хрватската школа на карикатура, Српската школа на карикатура, Словенската школа на карикатура и паралелно со овој процес на претставување на овие школи на карикатура ни иде и еден друг голем проект, односно „Човек на човека е сатиричар“, во кој исто така ќе ги претставиме најпрестижните школи на сатира на Балкан. Изложбата на бугарските карикатуристи е дел од меѓународната културна манифестација Петровденски конаци 2015, која се одржува во Кочани по повод Петровден, празникот на градот, и финансиски е помогната од Министерството за култура и Општина Кочани.